Zdravo, јас сум Жаклина, вие сте на каналот Ти можеш. Добре дојдовте во уште едно ново видео. Темата на денешното видео ќе биде работата на себе. Зошто токму оваа тема? Во последно време, кај нас, многу се зборува за работата на себе, многу луѓе изјавуваат дека работат на себе, има многу учители, тренери, кои што им помагаат на луѓето да работат на себе преку разни работилници, обуки, предавања, преку лични консултации. И во исто време постојат најразлични отпори кон сето тоа, заблуди, прашања, предизвици. Многу луѓе сметаат дека не се подготвени да работат на себе, дека не сакаат, дека немаат време, дека е доцна за нив, дека имаат поважни работи во животот. И тоа е во ред, затоа што е тоа нивна вистина. Но нашето секојдневие е исполнето со активности со кои ние фактички работиме на себе, односно вложуваме во себе. И тогаш кога одбиваме да работиме на себе, и тогаш кога мислиме дека немаме време да работиме на себе, ние го правиме тоа. Разликата е само дали свесно ќе се наблюдуваме себе си еден извесен период, ќе избереме да направиме промени, секојдневно ќе ги следиме нашите мисли, зборовите, односот со другите, нашите реакции на одредени настани, и дали ќе се обидуваме да си го искреираме денот, животот, онака како што ние сакаме, да го подобриме квалитетот на живење, или ќе живееме во нашата зона на комфорот, па понекогаш од известни причини ќе зборуваме негативно, ќе афирмираме негативно, ќе живееме во нашите стравови, ќе се плашиме да преземеме некој чекор, ќе размислуваме за тоа што мислат другите, ќе префрламе одговорноста за нашиот живот, ќе имаме разни очекувања, разни разочарувања. И тоа е во ред, меѓутоа, тоа е период и може да се појави кај било кој човек, но сепак еден ден кога тогаш ќе дојде времето кога активно ќе се ангажираме околу себе и свесно ќе работиме и ќе го креираме својот живот и својата иднина. Кога работиме на себе, најчесто имаме прашања колку време ќе трае тоа, за колку време ќе постигнам нешто, и понекогаш може и да се појават разочарувања затоа што времето кое сме го определиле за нешто едноставно испаднало дека било премалку и дека не сме успеале, или пак понекогаш сме слушале од другите дека некому требало толку време, многу време, а нам ни треба многу повеќе и се чувствуваме неспособни, фрустрирани. Но тоа не значи ништо. А временското определување може само, како што кажа, веќе да ни изфрустрира. Работата на себе е нешто кое што трае цел живот и кое што е индивидуално за различни луѓе, и сите ние за различни временски периоди постигнуваме промени, успеси, некои квалитативни скокови во животот, независно од тоа што и како може би на крајот на криштата и пишува во книгите или што и како зборуваат другите. Значи, не треба да се ограничуваме затоа што го имаме целиот живот пред себе, за да работиме на себе. Следено прашањето кое се јавува во врска со учењата, затоа што на почетокот на свесната работа на себе, ние се соочуваме со еден голем број учења, разни учители, тренери, читаме книги, гледаме видеа, и во целиот тој огромен фундус на знаења може еден ден да се изгубиме, да направиме некој хаос од сето тоа и на крајот да не знаеме точно за што да се определиме, или да се поведеме по тоа дека некои учење, некои методи, техники им помогнале на некои одредени луѓе, а нас не ни помагаат, и тоа пак да не доведе до разочарување, или да сметаме дека одредени учења, техники, методи не се доволно добри затоа што нас не ни помогнале. Но и тоа не е така, затоа што за секое учење има ученици и учители,
затоа што одредени методи и техники кои што му помогнале некому не значи дека треба да ми помогнат и мене. И во периодот на работата на себе и консумирањето на еден куп знања, на крај доаѓа до време кога тие знања се сортираат и она што е најважно, кога се применуваат. Само примената на се она што сме слушале, читали, се она што мислиме дека може да ни помогне, може да ни ги даде вистинските одговори. Дали е нешто за нас или едноставно не е. Откако ќе применуваме одреден период, одредени техники и алатки, или откако на вистина ќе се позанимаваме со некое учење и подлабоко ќе навлезиме, можеме да знаеме дали тоа одговара на нашиот сензибилитет, на нашите желби, потреби и дали на крајот на краиштата ќе ни служи. Се разбира доколку не е така, можеме да избереме некое сосем друго учење, да пробаме нови методи, техники и алатки. Друга заблуда до која доаѓаме е тоа дека кога ние почнуваме да работиме на себе, можеме да промениме се, сиот свет, сите околу нас и се разбира доколку не се случи тоа, да се прашуваме што правиме погрешно, да се самообвинуваме, но факт е дека ние не можеме да промениме ништо, освен се она што е поврзано со нас. Значи нашите мисли, нашите реакции, нашите постапки, односот кон другите. И во име на тоа, единствено нешто врз кое што треба да работиме сме ние. Другите си имаат свој пат, а се она што се случува во природата и надвор од нас не е наша работа. Значи не можеме да го промениме, да, ние можеме да влијаеме на одреден начин, меѓутоа не сме семојкни и поради тоа фокусот треба да го задржиме на себе. Потоа, друга забуна или друго прашање кој ни се поставува во овој период е дека ете сега работам јас на себе, меѓутоа пак ми се случуваат лоши работи, пак се чувствам тажно, понекогаш депресивно, грешам, изневерена сум и така натаму. Очекувањето дека кога ќе почнеме да работиме на себе, се тоа ќе престане и ние постојано ќе живееме убаво, среќно, весело, секогаш ќе бидеме насмеани, ништо нема да ни се случува неубаво или нешто што не посакуваме, се само очекување. Токму тие очекувања не доведуваат до разочарување и тие се поврзани со се што кажав претходно. Дали со времето, кое што ќе го определиме, па очекуваме во тоа известно време да направиме тоа што сме замислиле. Дали очекувањата од другите луѓе, од кои ќе очекуваме поддршка и да го следат нашиот пат. Дали се работи за тоа дека одредено учење, методи, алатки ќе ни помогнат, на крај нема да се случи тоа. Се тоа само очекување. Во работата на себе се учи да се ослободуваме полека од овие очекувања, односно да немаме очекувања. На крајот на краиштата, дури и ако имаме овие очекувања, многу е важно да не се врзуваме со нив. Односно, иако очекуваме нешто да биде така, некој да се однесува како што сакаме, ние нешто да заврши како што ние сме замислиле, дури ако ништо од тоа не се случи, да имаме капацитет да го прифатиме, да кажеме борете и да продолжиме понатаму со животот. Значи, како и да е, изборот, одлуката за начинот, за времето, за учењата, за се она што ќе вложуваме во себе е само наш и ние имаме одговорност само кон себе. И уште една работа која што е многу важна и поврзана со сето ова е дека кога ќе работиме на себе со цел да се издигнеме духовно или да ги прошириме нашите емотивни капацитети, многу често може да се случи да заборавиме дека ние сме целина и дека во целата оваа работа исто така мораме да работиме на себе во целост, односно да работиме на нашето тело, на нашиот ум и на нашите емоции. Значи, треба да се грижиме за собственото тело, треба да се откажеме од некои навики и уверувања кои веќе не ни служат или кои ни прават штета, да вежбаме или да се занимаваме со некој спорт, да поминуваме повеќе време на чист воздух, а потоа истовремено да го храниме и нашиот ум со позитивни мисли,
со емисии, видеа и книги кои ќе ни служат и ќе ни помогнат на крајот на краиштата и да се дружиме со луѓе кои ќе ни инспирираат да одиме напред и се разбира нашето емотивно тело, односно да се грижиме за собствените емоции, кои што треба на одреден начин да ги контролираме, но тоа не значи да имаме апсолутна контрола и да не ги покажуваме, туку да ги освестиме, да дозволиме да чувствуваме и после известно време да умееме да им дадеме друга форма или пак од нив да извадиме нешто кое што ни е полезно и кое што ќе не натера да бидеме креативни и живи. Толку за денес. Јас ви посакувам да работите секојдневно на себе, да вложувате во себе, затоа што вие тоа го заслужувате, да си го изберете своето учење, алатките и техниките кои што вам ви служат, да не се откажувате и што е најважно, немојте никогаш да дозволите некому да ви каже дека не можете и вие да поверувате во тоа. Затоа што ако навистина чувствувате дека можете и ако навистина знаете нешто дека сакате, вие можете. За крај, ви се заблагодарувам за поддршката, за тоа што ме следите, коментирате, со што сте ме поддржале во изминатиот период, се надевам дека тоа ќе биде така и понатаму и дека уште долго време ќе се дружиме. До следното видео, останете ми во најдобро расположение, имајте убав ден и се гледаме наскоро.